Ова е Боре Христовски, по потекло од Скопската општина Илинден, но со години живее во странство. Последниот пат кога се вратил во родниот крај, сликата била драстично променета. На едва едно метро од неговиот двор, градежници со полна пареа градат висока зграда. Не е дозволиво во ова висина и да им затвориш на луѓето и ветер, и сонце, и приватноста. Значи, од почетокот до сега е се грешно. Христовски овинува дека никој не го известил за почетокот на градбата. По професија и тој е градежник, па тврди дека и во самата изградба има многу пропусти. До ден денеска нема потпорни зидови, куќата моја почна да пука, да по никој тоа не реагира, бев во општина. Ми рекоа дека немале градежен инспектор за да излезат, за да видат овде. И не знам, две жалби поднесо до Министерството за транспорт и врски. Никаков одговор и од нив. Но за него нема многу надеж. Инвеститорот, кого го сретнавме на самото место, е револтиран од неговите обвинувања. Вели дека се е изградено според закон и дека правно тој поседува дури и дел од дворот на Боре, па најави дека сега ќе си го земе и она што тврди дека му припаѓа. Ке ги повикам сега геометрите, точно ќе одредат и ке ги санираме неговите, ке ги срушиме устари неговите огради и ке си поставиме ограда кај што ние точно меѓата. А меѓата ќе влезе во неговиот плац некаде околу 70 санди. На истав со инвеститорот е и општината. Велат целата документација за овој објект е уредно издадена и нема никакви противзаконски отстапки. Ветија само дека ќе испратат инспектори на терен да ја испитаат штетата во дворот на Христовски. Ова не е прв пат граѓани да се жалат на градежна инвазија во нивните живеалишта. Меѓутоа, скоро секогаш, тие немаат правен основ да се жалат и да стопираат градбата. Бидејќи во најголем дел од случаевите, инвеститорот, но и надлежните, црно на бело, се законски покриени. Негодување за градежните активности има и кај дел од другите локални жители, кои се прашуваат како е можно ова општина која нема ниту целосна фекална канализација да им биде толку привлечна на инвеститорите. Зградите што се уклучено канал и подиш по канал смрди. Е сега градат нови згради, доваѓа канализацијата пак у каналов. Освен оваа зграда, во општина Илинден се копаат темели на неколку други објекти. А токму тука пред еден месец, на една од приватните парцели загина 13-годишно девојче, откако се удави во несоодветно обезбеден градежен базен.